По вчерашната пресконференција на СДСМ за тоа каков ребаланс ќе поддржат советниците на оваа партија во Советот на Обштина Битола, денеска од Обштината вела дека сите програми, како и со измените дополнувањата на програмите и развојната програма, секогаш Обштината настојува да реализира проекти кои се во интерес на сите граѓани, вклучувајќи различни области, како од аспект на инфраструктурата, економскиот развој, спортот, културата, социјалната заштита и сите други области во надлежност на локалната самоуправа. Советничката група на СДСМ знае дека при измени и дополнувања, како и при ребаланс на буџет, дозволени се одредени поместувања во програмите кои одговараат на законскиот сооднос помеѓу приходите и расходите. Од таа причина, пренамена на над 200 милиони денари, како што се наведува во сообщението од Советничката група, значи обид за ширење невистини во јавноста, за лажување на граѓаните на штета на општината. Понатаму во сообщението се вели дека Обштина Битола ги почитува предлозите на Советничката група на СДСМ, нагласувајќи дека секој проект може да биде дел од едните обштински програми при следното планирање на буџетот, а во овој момент потребен е ребаланс за најголемите приоритети на локалната самоуправа, кои произлегуваат од предходното планирање и моменталните состојби во одредени области. Локалната самоуправа нема да дозволи нанесување штета на ниту еден отпочнат проект и сите ќе бидат реализирани во рамките на планираните буџетски средства, а планираните зголемувања или намалувања на средства, нагласуваме, може да се движат во дозволениот сооднос. Доколку Советничката група на СДСМ предлагач на проектите за измени на буџетот, за истите има обезбедено дополнителни донации од одредени фондови, потребно е да се достави официјално известување за да може средствата да бидат вклучени во реализација на сите предложени проекти, стои во реакцијата. Општина Битола го поздравува повикот на Советничката група на СДСМ за вклучување на граѓаните со свои предлози во креирањето на општинскиот буџет, затоа што тоа е веќе востановена практика на општината што се потврди со форумските сесии, организирани од локалната самоуправа на крајот на минатата година и достапни на веб страницата на општината. Понатаму се вели дека како резултат на овие сесии извршеното планирање, во моментот се работи на улицата Спорска, Драгорска, Срупет, Егри Оптичар и Лажец на селбата Недопирливи, улична мрежа Кондолно Ризар и паркинг просторот кај улица Цане Василев, партерно уредување кај офицерскиот дом, првата фаза од прифатилиштето за бездомни животни и на други локации, стои во сообщението на општината.